Лисабон ќе се однесува претпазливо со проширувањето, а Бугарија не може да се обвинува за кочење на процесот. Студен туш од Португалија за оптимизмот на Бујар Османи дека за време на португалското претседателство Македонија може да се надева дека ќе се придвижи на патот кон Европската Унија. Португалскиот амбасадор во Брисел Нуно Брито за агенцијата БТА потврди дека неговата земја нема да брза во првите 6 месеци со заклучоци за проширувањето во Советот на Унијата. Бугарија, според него, неосновано се обвинува. Потребна е едногласност за донесување одлуки во оваа област, а дискусијата за проширувањето продолжува на високо политичко ниво, вели Брито. Од друга страна, бугарскиот вицепремиер и министер за одбрана Красимир Каракачанов во интервју за БТВ рече дека ако Македонија продолжи да се однесува како држава која и е ментор на Бугарија и ги определува условите, ќе чека уште долго. България има своето право да изисква от страните кандидатки за членство да спазват определени условия. Едно от условията е нашата национална сигурност. Не може с подобен инат, който се виждаме в Скопие, ама ние искаме. Ма аз може би искам много работи в този живот, но нещо, което не е мое, как да го искам? А те искат всичко. Няма как да претендираш за българската история. Няма как да не се извиниш на тези хора, които си избивал и тормозил десетилетия, защото са били българи. Темата за Македонија, според Каракачанов, уште долго ќе биде актуелна во Бугарија.